8 нови, 6 досегашни и 5 мина поранешни министри со искуство во други ресори. Таков е составот на новата влада. Најголем минат труд во министерските фотели има Фатмир Бесими. Од 2004 до 2014 раководеше со евроинтеграциите, економијата и со одбраната во тогашните влади. Се споменуваше за гувернер, но стана министер за финансии. За да се отстрани секој ризик од судир на интереси, брат му си поднесе оставка од пратеничката функција на која што туку стапна. Како министри дебитираат дури 8 мина. Најголем интерес предизвикува првиот заменик на премиерот Артан Груби. Тој е докторант во Тирана и предавач за медиуми и конфликти на Универзитетот во Тетово, а стана познат по конфликтот на Калето 2011-та. Од тогаш редовно е во придружба на лидерот Ахмети. 3 години потоа стана пратеник. Влегува во владата на голема врата, промовирајќи дека главните одлуки ќе ги носи заедно со премиерот. Бојан Маричич влегува во Министерството за правда, од кој ќе си замине неговата сопруга, која досега беше шеф на министерскиот кабинет. Маричич беше дел од граѓанскиот сектор, па советник во владата. Благој Бочварски го напушта родниот штип, чиј градоначалник стана пред 3 години. Има искуство во собранието и во струката, архитектура, а ќе раководи со транспорт и врски. Јагода Шахпаска, специјалист по интерна медицина, го презема ресорот труд и социјала, а Ирена Стефоска – културата. Двете се поранешни пратенички. 5 министри менуваат ресор. Никола Димитров со богато дипломатско искуство и раководење со надворешните работи доаѓа во Секретаријатот за европски прашања. На неговото место во Министерството за надворешни доаѓа Бујар Османи, доктор хирург по професија. Има и богата политичка кариера. Раководеше не само со ресорот здравство, туку и со евроинтеграциите. Мила Царовска смени неколку ресори. Како министерка почна со труд и социјала, па вице-премиерка за економски прашања, а од денеска почна со активности во образованието. Оливер Спасовски, Радмила Шекеринска, Насер Нуредин и Крешник Бектеши, Венко Филипче остануваат во своите ресори. Според биографиите на 19-те министри во кабинетот на Зоран Заев, се работи за семејни луѓе со завршено високо образование или по високи образовни степени, најчесто од економските и од правните науки. Меѓу нив, докторите Венко Филипче, Бујар Османи и Јагода Шахпаска, новинарот Артан Груби, архитектот Благој Бочварски и историчарката Ирена Стефоска. Сите 20 министри, вклучувајќи го и првиот меѓу нив, Зоран Заев, добро говорат англиски и балкански јазици. Најголем полиглот е Насер Нуредини, кој зборува англиски, германски и италијански, а најтешко му оди македонскиот.